па се натаму без оглед на оние два-три пада во играта кога дозволивме противникот прво да не стигне, потоа и да се одлепи. Еве сега пробивање. Атласон невнимателен. Македонија Горан. Па се чини и тогаш практично во седмата минута. Се тресат трибините на Арена Димец, таму од противната страна гледано од нашата коментаторска позиција. Уживајте во ова прекрасна гледка и декор. Одиме во напад за водство. Филип и Кире Лазаров ги заменија местата. Филип Талевски е лево. Кире Лазаров! Проектил на капитена. 26-25. Води Македонија во последните 3 минути против Исланд. Или 2.5 секунди. Пробуваат сега. И Стијансон оди и Халгримсон надвор да се врати Карасон. Отвори одлично Карасон. Кој е сега таму со број 30. Магнусон е на позиција на десно крило. Не е тоа негова позиција, но во секој случај, реков, пробуваат за да создадат вишок на лево крило. Елисон погодува. Шести погодок си изазначува со течата. Завршите 120 секунди. 6 од 8. Елисон, ние сме во напад. 2 минути 120 секунди во кои се решава победникот на мечот меѓу Македонија и Исланд. И што му направи Лино Червана, неговиот колега Свенсон, на спротивната страна, колку само меруваше обековската линија, колку само со овие напади, 7-6, но да почекаме до крајот. Лазаров, Талевски, оди напред Талевски, ево го! Предводникот на македонската репрезентација со асистенција за еден од оние кои треба да ја предводат Македонија во повеќе од наредните 10 години, но враќа Карасон, 27-27. А што вели часовникот, тој е битен. 28 минути и 49-50 секунди. Остануваат уште 70 секунди до крајот. Веројатно по еден напад за двете репрезентации. Со овој резултат Тунис ќе не слави. А Исланд би бил елиминиран. Македонија би била на... Поточно не. Треба да водиме, да. Но тоа не интересира. Сега Исланд има топка во последните 45 секунди. Ја имаат ова меч топка и го имаат решавачкиот напад. За третата позиција. Гудмундсон, сите се на нозе. Ова е еден од најатрактивните надпревари. Веројатно најинтересниот во ова фаза во групата Б. Имаш уште неколку слични, но со многу тензија, со многу пресмрти. Меч за третата позиција. Гудмундсон, обара Карасон, немаше позиција. Брани Колев! Браво, Кирил Колев! Може би е тој играчот на мечот. И погледнете, 15 секунди. Ни се наспемнува Норвешка. Третата позиција во оваа група. И избегнување на оној меч против домаќинот и светски шампион Франција. Нема да видиме дел од тој спектакл, но ќе играме против Норвешка и Виденски. Мора да се согласиме и сега. Македонија со оваква игра, со оваков пристап, со срце на терен, со памет во глава, па грешки. Македонија ќе има шанса против Норвешка во осмина финалет. Апсолутно, нема дилеми. Споменавме вчера, покажа продича игра против европскиот вице шампион, против една голема европска репрезентација, како што е исландската, зошто да не се надевам...